Добар ден во Дневникот во 18:30 и еве кој наслови ги одбравме за вас. Не молам никого, најмалку Иванов, Талат Џафери по средбата со 16 амбасадори на земите на Европската Унија. Шестмина пратеници на ВМРО ДПМН ја отворија вратата и ги насочија демонстрантите. Заев со исказ во обвинителството. Три датуми за брзи локални избори предлага ВМРО ДПМН. Управниот одбор на ЗЕЛС итно бара решавање на статус по состојбата со општинските власти. Карамбол во Скопје, повредени и нервозни возачи во судар на 6 возила на улицата Скупи. Јана и Александар ја разнежнија публиката во Киев. Не влезе во финалето, но направи романтичен преседан. 4 истрели со пиштол среди интервју пред Атинскиот суд. Мирјана Мирчевска Јовановиќ е пред обвинителството, докторката денеска е погребана, а од обвинителството и натаму молк. Лидија, убиство или самоубиство во вторникот во станот на 53-годишната докторка која беше пронајдена мртва, треба да се одговори во наредните денови. Јас ги поканувам гледачите на Канал 5 телевизија да останат во овој дневник и да ја проследат анализата, но некои детали што ги дозна Канал 5 за немилиот настан кој се случи оваа недела. Така, Мими, Карамбо попладнево во Скопје, деталите ги има Михаела Димовска. Скршани предници на коли, смачкани врати, отворени воздушни перничиња, но и полесно повредени момче и девојка. Ваква е сликата од денешниот карамбол што се случи на улицата Скупи во Скопје. Момчето и девојката се пренесени на скопските клиники, но очевидци велат дека нивните повреди не биле тешки. Верижната сообраќајна несреќа која се случи во 16 часот на улицата Скупи направи навистина голем сообраќаен метеж во време кога сите се враќаат дома од своите работи. Во верижната сообраќајна несреќа настрадаа 5 возила, најоштетени се последните 2. Учесниците во сообраќајката велат дека се се случило поради неприлагодената брзина на возење. Возилата во Судирот се со скопски и тетовски регистарски таблици. Екипите на МВР истражуваат кои се причините за настанување на несреќата. Така и доранчани излегуваат на референдум, тоа пред малку го изгласаа советниците, а британскиот здравствен систем е пред целосна блокада. За ова порекламите. Продолжуваме со дневникот. Собранијскиот спикер Талат Џафери се сретна со 16 амбасадори од земите членки на Европската Унија, како и со евроамбасадорот Жбогар. Веднаш потоа имаше и средба со новинарите на неа, тој рече дека нема да моли никого, а најмалку Иванов. Влада ќе се формира и без мандат по 20 мај, се ќе зависи од волјата на граѓаните. Нова влада до крајот на мај. Председателот на СДСМ Зоран Заев вели гаранциите за председателот Иванов се подготвуваат. Сам или со коалиционите партнери е подготвен да вети почитување на унитарноста на државата и уставот. Заев вели дека е во постојана комуникација со кабинетот на председателот и се работи на усогласување на текстот на изјавата. Веднаш штом ќе биде согласена меѓу нашите два кабинети, таа изјава на гаранцијата за унитарноста, територијалниот суверенитет, територијалниот интегритет, суверенитетот, уставноста на државата, евроинтеграциите, Охридскиот договор, сето она што е важно, кој што во континуитет го кажуваме ние политичките партии, а му е важно на господинот Иванов да му биде дадено како гаранција, штом го согласиме, веднаш ќе побарам јавна средба, имам намера тоа покрај кај господинот Иванов да го објавам до вас медиумите за ден поскоро да биде даден мандатот, заради тоа што логично ако не ни треба 20 дена, но ќе ни требат неколку денови во делот на преговори да формираме влада со конечна цел до крајот на овој месец Република Македонија да има нова реформска влада. Формирањето на нова влада е приоритет, истакнал председателот на парламентот Талат Џафери на средба со 16 амбасадори од земјите на Европската Унија. Во разговор со дипломатите, собранијскиот спикер истакнал дека очекува доделување на мандат за влада, бидејќи станува збор за институционална обврска, а не за прашање на лична волја. На средба со новинарите пак Џафери рече дека и доколку председателот Иванов не го додели мандатот, парламентарното мнозинство има право да формира влада. Според Џафери, доколку на 11-тиот ден по истекот на уставниот рок за доделување мандат, до него стигне предлог програма и предлог состав на новата влада, тој има обврска од за 15 дена да свика седница за избор на влада. За Џафери потребно е да се формира и анкетна комисија за настаните 27 април, но таква иницијатива, вели, треба да дојде од пратениците.
За понеделник, Џафери најави координација со сите партии на која треба да се разговара и околу продолжувањето на конститутивната седница, од која остана формирање на комисија за избор и именувања. Неизвестно е дали ќе присутува представник на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи вела за нив Џафери останува само пратеник. Господинот Тала Џафери го признаваме како пратеник со верификуван мандат да биде пратеник во собранието. Но неговиот така наречен избор за председател на собранието е нелегален и тоа беше на очиглед на целата јавност со кршење на деловникот. Не може ни една нова политичка ситуација или потреба за локални избори да биде компензација за признавање на нешто што е нелегално. Милошовски вели предлогот за нови парламентарни избори како излез од кризата е се уште на маса. 2 јули, 17 или 24 јули или пак 15 октомври. Тоа се трите датуми за локални избори што ги предлага ВМРО-ДПМНЕ. За СДСМ се неприфатливи. И управниот одбор на ЗЕЛ со предлог за излез од блокадата, откако е јасно дека ќе нема собраниска седница за измена на изборниот законник пред понеделник, кога завршува и мандатот на градоначалниците. Управниот одбор на ЗЕЛС пак го повика собранието во понеделник да ги изгласа измените на изборниот законник, со што би се пролонгирал мандатот на градоначалниците и на советниците, со тоа би се избегнала можноста животот на локално ниво да се блокира. Ниедно друго решение не постои освен решението парламентот со просто мнозинство од 61 пратеник да изгласа измена на членот 16 од изборниот законник или негово бришење, со што би се отстранила одредбата која сега пропишува изричито локалните избори да се одржуваат во првата половина на мај секоја четврта година. Председателот на парламентот Талат Џафери на денешниот брифинг со новинарите рече дека одговорноста за одржување или назначување нов датум за локалните избори е кај политичките партии кои ги повика да се договорат за да отпочне процедурата. Кога сме кај политичките партии, представниците на ЗЕЛС од ВМРО-ДПМНЕ, од СДСМ и ДУИ, скопскиот градоначалник Трајановски, Кумановскиот Дамјановски и на Желино и Заири со потврден одговор дали кај партиите има оптимизам датумот да се договори во понеделник. Имаме оптимизам и се надеваме дека ќе се реши во интерес на граѓаните на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ излезе со предлог локалните избори да се одржат на стартот на јули. Првиот термин кој сметаме дека е соодветен за одржување на брзи локални избори во интерес на граѓаните и општините би бил 2 јули. Доколку парламентарното мнозинство не е спремно за брзи локални избори во јули, вториот термин кој што е прифатлив е средината на септември, односно одржување на локални избори на 17 или 24 септември. Милошовски да не лицитира како да е на лото веднаш да се одблокираат процесите за избор на новата влада и локалните избори. Реагираат од СДСМ, апелираме до ВМРО-ДПМНЕ да престане со политиканство, да престанат лицемерно да лицитираат со датуми за локални избори како да се на лото емисија, додека ги оставија граѓаните на цедило без градоначалници, се наведува во писмената реакција од СДСМ. ЗЕЛС изминатиот период во неколку наврати алармира дека ако собранието и на последниот ден од мандатот на оваа градоначалничка и советничка гарнитура в понеделник не ги изгласа измените на изборниот законник, се ризикува животот на општинско ниво целосно да се парализира од тоа дека вработените во основните и средните училишта, градинките да не можат да земат плата, како администрацијата и јавните предпријатија на ниво на општина, до тоа да се запре испораката на вода, на изнесување на сметот, да престанат да се склучуваат бракови, да не се издаваат градежни и секаков друг вид дозвол, за кој е надлежна локалната самоуправа. Државната изборна комисија на веб страницата упати апел до граѓаните да направат увид во податоците во избирачкиот список и доколку сметаат дека е потребно да побараат измена, дополнување или бришење на податоците. Јавниот увид може да се изврши на официјалната веб страница на Државната изборна комисија и во подрачните одделенија и канцелари. 6 пратеници на ВМРО-ДПМНЕ се организатори, од кои двајца ја отворија вратата на собранието, а четворица им давале насоки на демонстрантите. Изјави лидерот на СДСМ Зоран Заев по распитот во обвинителството. Оливер Спасовски побара комад на одговорност. Во меѓувреме, СВР Скопје поднесе уште 7 кривични пријави. План кој некој однапред го смислил, рече лидерот на СДСМ Зоран Заев, откако даде исказ во јавното обвинителство како уштетен во собраниските инциденти од 27 април. Очекува од обвинителството точно да ги формулира делата. Знам дека немаше да се случи ни на од насилство, ако моите колеги пратеници не го направија тоа, односно не ги на добро осмислен начин, преку телефонски разговори, договарајќи го со некого тоа, целосно, 6 мина, кои што јас имав прилика да ги видам,
учествуваа во тргнувањето на пчеличните профили, па дури и нивно бутање со нога за да масата не се сопне кога ќе влезе прво на едната врата, па на другата врата, па им покажувајќи многу прецизно кој е најблискиот пат да се стигне до прес-салата. И пратениците Максим Димитриевски, Петра Шилегов, Дамјан Манчевски беа во јавното обвинителство. Исказот на Шетелинска е презакажан за во понеделник. Спасовски очекува јавното обвинителство сериозно да се зафати со крвавите случувања. Бескомпромисно треба да се бара одговорност од сите. Ке мора сериозна одговорност и да има и тоа командна одговорност и во Министерство за внатрешни работи за сите припадници кои што не постапувале, кои што не биле во функција на заштита на овие објекти од витално значење за Република Македонија. Од ВМРО-ДПМН е велат дека Заев одговорноста за состојбата во државата треба да ја бара и кај себе. Се прашуваме зошто тие кои што биле свесни или имали информации за можна ескалација на ситуацијата, одлучиле во 18:30 часот, кога пред собранието секој ден имаше миролјубиви протестанти, да го направат кршењето на деловникот. И очекуваме од господинот Заев еднаш во неговата политичка кариера да ја побара одговорноста и кај тебе. СВР Скопје соопшти дека поднесе кривични пријави против 7 лица поради постоење сомнинија за сторено кривично дело. Учество во толпа што ќе изврши кривично дело. Дело од нападачите фрлале со статив за камера, физички удирале со клоци и тупаници, но и со канцеларијски стол со метални ногарки, стои во соопштението на СВР Скопје. 4 истрели со пиштол сред интервју пред Атинскиот суд. А обвинителството и натаму без информации за смртта на 53-годишната докторка од Скопје, во тек била анализата на податоците, поземените искази и доказите од домот на докторката, чие тело беше пронајдено со исекотини по рацете и вратот. Молки тишина и денеска во зградата каде 53-годишната докторка во вторникот беше најдена мртва, со исеченици по вратот и рацете. Предпазливо се во изјавите за медиумите од страна на надлежните институции. Жената во домот ја нашол незиниот сопруг во 21 часот, а друго лице повикало полиција. Засега не се знае колку време била мртва. Обдукцијата врз телото е завршена. Многу сведоци се сослушани. Извори од истрагата велат дека се работи за комплициран случај. Не се потребни спекулации. Од јавното обвинителство објаснуваа дека се уште не може да дадат никакви информации за смртта на 53-годишната докторка. Тие се уште чекаат резултати од овде, од судска медицина, каде што испитувањето на крвта на жртвата треба да посочат дали имало убиство или самоубиство. Убиство или самоубиство? Нерешената мистерија ги исплаши станарите од оваа зграда. За нив семејството имало добар углед. Некои од станарите ја виделе истиот ден, кога за неја бил последен. Вработената професорка од клиниката за нефрологија заминала во незиниот дом. Но засега не се знае дали сама дошла во својот дом. Никој не потврдува дали имала придружба и дали очекувала некој да дојде. Семејството и пријателите денеска се збогуваа со неа. Што се случило по паднето на улицата Елисија Поповски Марко број 10? Се уште останува мистерија. И дојранчани излегуваат на референдум за рудниците во Казандол. По референдумското гласање во Богданци, Дојран излегува на референдум. Ваква одлука донесува денеска советниците на Дојран на воредната седница. Едногласно се изјаснија на 18 јуни годинава сите жители на општината да излезат и да се изјаснат дали се за или против изградбата на рудници на нивната територија, односно на рудниците Казандол и Башибос. Иницијативата е на советниците и барат стопирање на изградбата. Демови веќе се во прашање. Знаеме дека во Казандол веќе се работи. Се работи и во Башибос. Затоа нашето здраве и здравето на нашето население е загрозно. Тоа е факт. На удар во нашата општина е најпрво селото Фурк. Потоа се другите села, на крај и Дојран. Дојран секогаш сноси некои еколошки катастрофи, почнувајќи од езерото, со ланските проблеми што не се случува, еве сега и тоа.
Дискусијата беше во насока на зачувување на убавините кои ги нуди регионот, но пред се зачувување на целата флора и фауна на Дојранското езеро. Дојран и Дојранско езеро, че илјадници милиони години обстојува, нас ке не нема, он треба да обстојува, така да тоа е пред се. Средствата за реализација на референдумот ќе бидат обезбедени од буџетот на Обштина Дојран, а до гласањето благовремено ќе бидат известени и запознаени сите жители на Обштината. Оценката на Европскиот парламент дека Македонија е последна по медиумски слободи и уште една потврда зошто е необходна новата влада, соопштуваат од СДСМ. Новата реформска влада во соработка со медиумската заедница во Македонија ќе ги обезбеди сите потребни стандарди и услови за независно и професионално новинарство, како што доликува на една современа европска демократска држава, соопштуваат од СДСМ. А Министерството за финансии поднело писмо до Уставниот суд со барање за препис од одлуката за исплата на субвенциите со појаснување. Уставниот суд завчера поведе постапка за оценување на уставноста на одредби од изборниот законник и од законот за спречување на корупцијата, односно донесе времена мерка за запирање од извршување на оспорените одредби со кои се забрануваше исплатата на земјоделските субвенции до формирањето на новата влада. Оваа мерка важи до конечното одлучување на судот. Починале најблиските, а тој се бори да преживее со 900 денари социјална помош. Охриѓанецот Миле Михајловски со нарушено ментално здравје, неспособен за работа, е препуштен сам на себе. Откако починале татко му и братот, тој е потполно сам, куќата му изгоре во страотен пожар минатото лето. Денес нема ниту струја, ниту вода. Од социјално, овој месец добил 970 денари, кои се премалку за потребните лекарства, а дополнително боледува и од диабетес. Нема струја и во водата ми пукна одавдека копес. Копес. Не, ама јас и толку и не осешам потреба. Има зимници се, дури имам анемија. Шекерасом и не нервно расстройство колко шо се изгледа. А ништо од то нема никој слух за ништо, дури и близки ве. Во пожарот лани му изгорела целата покуќнина, а денес потполно сам често пати е мета на крадците. Уште потрагично е, све ми скради, ја се влегве во мало пузер ме направи, не знам додока ке ми е крајот. Михајловски живее на милоста на добрите соседи и помошта што му ја дале во неколку наврати од Црвениот крст. Секој ден е нова битка, што ке се јаде и како ке се преживее. Потребна му е редовна социјална помош, медицинска нега, струја и вода за достоинствен живот. Помош е добре дојдена и од сите хумани граѓани кои може да донираат на трансакционата сметка на Миле Михајловски. Почнува третиот циклус сами за вработување од 18 месецот до 15 следниот месец, што ќе се одржуваат во 6 градови низ Македонија. Предходните 2 години на саемите се вработиле најмалку 2500 лица. Над 70.000 согласно на извештаите кои што ги имаме, граѓани поминале на овие сајми кои што се одржуваа предходните години. Значи, беа 16 сајми во два циклуса по 8 сајми, каде што поминавме низ повеќе градови низ Република Македонија, повеќе работодавачи се прикажа. Јас се надевам дека постигнавме еден ефект на заинтересување на младите лица да не одат кон обшествените науки, туку кон техничките науки, бидејќи примарно оно што го нудат работодавачи се работни места за технички науки кои што и платите во последните неколку години веќе растат во вертикален нагорен правец, со тоа што дава дополнителен стимул за секој нешто избира образование од таков калибр дека нема да биде невработен, а второ дека ќе биде соодветно платен за својата работа. Јана и Александар ја разнежни публиката во Киев. Не влезе во финалето, но направи романтичен преседан.
Нова градинка ќе се гради во општина Аеродром, најави градоначалникот Ивица Коневски. Се работи за објект приземје и еден кат со вкупна површина од 1200 квадратни метри со капацитет за 250 дечиња. Градинката ќе биде четврта нова градинка за последните неколку години во општина Аеродром. Очекувам со изградбата на оваа детска градинка да се реши проблемот со згрижување на дечиња од прешколска возраст. Општина Аеродром ќе продолжи понатаму да реализира ваков тип на проекти во интерес на жителите на општината, доколку виднина се појави таква потреба. Инаку оваа детска градинка очекувам негде за 9 месеци да биде целосно готова и да биде пуштена во употреба. Ова е 66-та градинка во Република Македонија, каде што капацитетот опосоен е 38, значи некаде за 250, значи ќе стигнеме до 39.000 места низ Република Македонија. Пофалби за општина Аеродром, бидејќи општините на овој начин треба само иницијативно и со собствени средства да креираат и да создаваат капацитети за сместување во градинките. За Заедничка Македонија и денеска на протести низ Скопје по патеката на државноста 75-ти пат испратија порака за унитарност на државата и за одржување на парламентарни избори. Ние очекуваме не за брзо време, туку моментално Европската Унија да престане да признава незаконски председатели на собранието. Европската Унија веднаш мора да престане да легитимира кршење на Устав. Европската Унија во истиот момент бараме ние граѓаните на Република Македонија да престане да легитимира луѓе кои сакаат да спроведат модерна окупација на оваа земја. Оваа насилие врз народот и демократијата ќе се реши по правен пат. Морам да го поделам моето задоволство и среќа за брилјантните правни умови кои ни се преклучија во борбата. Нашата тужба, народната тужба, е еден роман за страдањето на народот под притисокот на политичките елити од Македонија и меѓународната заедница. Секоја точка, секој настан ќе биде обработен. Секој прекашок ќе биде оптужен. Така што, драги мои македонци и граѓани на Македонија, не чека патот на правдата, како што не чекаше патот на државноста. Тоа бе пораките од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. И покрај одличниот настап на Евровизија, Јана Бурчевска не успе да се пласира во финалето. Нашата пејачка имаше одличен настап во Киев, но тоа беше недоволно за да ги добие гласовите на гледачите од Европа и Австралија, кои неа изгласа песната Dance Alone. Јана сепак ќе остане запаметена по тоа што во видеоспотот пред настапот објави дека е бремена, а веднаш по гласањето Александар Филиповски ја побара за жена, што најде на бура емоции кај сите присутни. Ова беше првпат во 62 годишната историја на надпреварот за песна на Евровизија да се случи ваков интимен момент. Од светот, поради сомневање дека извршен сајбер напад, британските болници денеска ги преусмеруваа повиците кон итната медицинска помош. Британската национална здравствена служба соопшти дека 16 организации од здравствениот систем се зафатени од сајбер напади. Медиумите уште јавуваат дека хакерите барале откуп, додека во болниците не работат фиксните телефони и компјутерите. Сите итни операции биле откажани. Американскиот председател Доналд Трамп се закани дека ќе ги укине пресконференциите за медиумите, а потоа го критикуваше и директорот на FBI Джеймс Коми. Тој напиша дека е можно да ги укине конференциите за медиуми и во иднина да информира јавноста само преку писмени соопштенија. До ваквата остра реакција доаѓа откако медиумите ги критикуваа портпаролите на Белата куќа, кој дава различни верзии околу причините за смената на Коми. Имено, портпаролот Шон Спейси најпрвен беше виден како се крие во грмушките на Белата куќа, за да ги избегне новинарите. Дури 1378 луѓе се уапсени во Соединетите Американски држави во последните 6 недели, како дел од акцијата за идентификување и јапсење на членови на банди. Се работи за членови на банди кои се осумничени за инволвираност во транснационални криминални активности, ова подразбира трговија со дрога, со оружје, со луѓе, убиства и рекетирање. Американскиот председател Доналд Трамп
предлага поостри мерки за имиграција. Тој предложи да се забрза депортацијата на илегалните имигранти кои не можат да докажат дека се во земјата повеќе од 2 години. Инцидент пред судот во Атина, додека даваше изјава за медиумите, извади пиштол и пукаше во воздух. Роднина на момче, кој пред 5 години било киднапирано, испука 4 куршуми и продолжи да зборува како ништо да не се случило. Нема повредени во инцидентот, кој се случи по новото одложување на судскиот процес за киднапирањето на 26-годишно момче, чие тело се уште не е пронајдено. Полицијата го апси мажот, кој пукаше пред новинарските екипи, но и десетици граѓани присутни пред судот. Еден од најпознатите српски и екс-југословенски спикери Миодрак Здравковиќ, кој своевремено ја прочита тажната вест за смртта на Тито, почида на 90 годишна возраст. На телевизијата почна да работи уште во 60-та година и веднаш се издвои како појава со својата вештина на соопштување. Ги читаше првите вести за атентатот на Џон Кенеди, како и трагичните настани во поранешна Чехословачка. Здравковиќ влезе во историјата откако на 4. мај 1980-та година, нешто по 19 часот во телевизиското студио ја доби задачата јавно да објави дека починал другарот Тито. Вистинска драма се одвиваше на крајбрежјето на Калифорнија откако Јато Ајкули обкружи група капачи додека уживале во водата. Благодарение на правовремениот потек на локалните власти, избегната беше трагедија. Внимание до сите околу вас, пливаат 15 големи бели ајкули. Полека и смирено напуштете ја водата, порачал преку разглас шерифот од окригот Оринч, додека го надлетувал местото со хеликоптер. Во Калифорнија веќе втора недела е прогласена состојба на зголемен ризик од ајкули, откако на 19 април морско куче тешко повреди жена на плажата Сан Онофре. И тоа беше последната информација во овој дневник. Имајте пријатна вечер со Канал 5.